Под мотото «Водата е живот», јавното предпријатие Стрежево од Битола денеска одбележува 40 годишнина од основањето. Одбележувањето на јубилеот го започнаа во јавното предпријатие Стрежево, во присуство на голем број на гости, блиски соработници на ова јавно предпријатие, како и поранешни и сегашни вработени во предпријатието. Дојде и пратеникот од Битола Александар Кирацовски. Директорот на јавното предпријатие Стрежево Менде Граматковски рече дека ова е јубилеј достоен за почит и дека се преземаат мерки за понатамошен развој на Стрежево. Денес прославуваме 40 години од основањето на јавното предпријатие Стрежево, односно Хидросистемот Стрежево. Хидросистемот Стрежево е капитален објект не само за Битола, за Пелагонија, туку и за Македонија. Во овај момент Хидросистемот Стрежево, односно акумулацијата, има некаде околу 75 милиони вода. Со доматинско и рационално трошење, оваа година успешно ја завршивме сезоната. Во почетокот во јуни месец имавме 105 милиони кубни метри вода, во овај момент 75 милиони вода. Сите водокорисници навреме беа услужени и за идната година се спремаме, така да и во идната година водокорисниците не треба да водат грижа, имаме вода за сите водокорисници. Во овај момент вода се испорачува за рек Битола, водовод и индустријата. И успешно е завршена сезоната, се надеваме дека и идниот период, и идните години успешно и технолошки ќе имаме развој на предпријатието. Во рамки на јубилеот беше отворен и Центар за динамичка регулација и видеонадзор на објектите на предпријатието. Што значи дека го усовременивме постоечкиот компјутерски центар и од најдалечната точка, односно 40 километри од овај дел каде што се најдуваме, од браната па до грчка граница, ќе имаме можност видеонадзор да пратиме целата техника и технологија. Што значи и последниот зафат од хидросистемот ќе ни биде обезбеден со видеонадзор. Пратеникот Кирацовски рече дека хидросистемот многу е значаен за Битола и рече дека ќе помогне системот и понатаму да се унапредува. Денес, она што е многу битно е да се истакне дека од тука од хидросистемот Срежево, со питка вода се снабдува Битола, битолските граѓани, битолската околија. Со технолошка вода се снабдува нашиот најголем енергетски комбинат РЕК Битола, заедно со останатите околни фабрики. Со еден збор кажано, со една реченица, јавното предпријатие Стрежево обезбедува живот за Битола и нормално за битолската околина. Она што е многу битно е што јавното предпријатие Стрежево е еден од потекнувачите и на туризмот во Битола, затоа што сите ние сме препознатливи како битолчани по Нижеполе, по летниот и зимски центар и нормално по двата ски лифта. Како битолченец ми е особено драго што денес сум тука и благодарам на поханата на директорот и на јавното предпријатие. Јавното предпријатие Стрешово е едно, условно кажено, од најбитните јавни предпријатија во ова околина, еден од најголемите капитални објекти, кој што истовремено има влијание и врз туризмот, и врз енергетиката, и врз земјоделието и нормално врз човековото живење тука. Она што сакам да го истакнам е како пратеник во Собранието на Република Македонија, а впрочем и како генерален секретар на најголемата ларијачка партија. Сакам да истакнам дека стојам комплетно на располагање и ќе настојувам ово јавно предпријатие да се зачува комплетно, да се работи домакински, особено како во последната година, година и половина, и да интервенирам со, условно кажано, сето влијание што го имам, истото да биде унапредено максимално можно. Ваквите капитални објекти се исклучително битни не само за Битола и за Република Македонија и ние како парламентарно мнозинство, како влада на Република Македонија правиме се да обезбедиме значени предуслови вакви капитални објекти да се иницираат, да се градат и нормално да се одржуваат. Нека е честит јубилејот на јавното предпријатие Стрежево. Во рамки на јубилеот, вечерва во 18 часот и 30 минути во фоајето на Народниот театар од Битола ќе биде поставена изложба на фотографии, а во 19 часот во салата во Народниот театар ќе се одржи свечена академија, на која ќе бидат доделени признанија и благодарници на институции и поединци. Стрежево е владино јавно предпријатие во кое во моментов работат 230 луѓе. Управувањето е двостепено со управен и надзорен одбор.